Ќе почнеме со Кордалов. Европски искуства за поддршка на процесот на дигитализација во земјите од Западен Балкан, формиране Советот за дигитална трансформација во рамки на Германскиот институт Хајделберг. Па да, голема чест, барем која што ми укажена на мене, да бидам дел и председател на Советот за дигитална трансформација при Хајделберг институтот, кој што има за цел всушност да ги обедини сите напори кои што низ годиниве, па би рекол дури целава декада и повеќе, ги прават и приватниот сектор, и граѓанскиот сектор, и сите останати институции и меѓународен фактор со цел да ја поддржиме дигиталната трансформација од интерес на секој граѓанин. Кратко само, кога сте кај дигиталната трансформација, колку е битно едно општество дигитално да се трансформира? Па, знаете како, брзината и времето не значи на сите. Ако сакаме да имаме повеќе време, треба многу помалку да седиме на шалтери. Ако сакаме да имаме повеќе време за нашите блиски, дали се тоа деца, внуци, родители и така натаму, треба многу помалку да бркаме бирократија. Така што и тоа како дигитализацијата е важна и тоа како е важна дигиталната трансформација. Но, едно друго исто така важно, дека дигитализацијата секогаш мора да биде избор. Ако некој човек, некоја личност сака да продолжи овие работи да ги прави на шалтер во хартија, треба таа шанса да се даде. Меѓутоа, доколку некој сака тоа да го прави во дигитална форма, да го прави од својот дом, од својот компјутер, мобилен телефон, било каква апликација, таа шанса треба да се овозможи за секоја јавна, меѓутоа и за многу од приватните услуги кои што стојат на располагање. На крајот на краищата пандемијата ни покажа дека може онлайн. Да, човекот мора да има право на избор, ова е современо време во кое секој човек може да избере што сака и како сака да направи, се разбира доколку е во согласност со општествените норми и правила. Професор доктор Синиша Наумовски, ова утро исто така е со нас. Која е главната причина за формирањето на овој совет за дигитална трансформација? Благодарам на поканата. Ајде вака ќе започнам. Неодамна беше актуелно Германија избори за канцелар на Бундестагот и се спомнуваат две имиња често. Едниот беше социјалдемократот Олаф Шолц, другиот десничарот на партијата на Меркел на ЦДУ Армин Лашет. Често Лашет говореше, сега ќе цитирам, ќе се обидам да ја цитирам неговата изјава во оваа половина на 2021, вели 20-тите години ќе бидат модерна Германија или години на модерна Германија, мислејќи на овие години од 2021 до крајот на оваа декада. Германија дигитална, Германија која што ќе има голема безбедност и правично образование. Токму мотивот беше, можеби, ова лоби кое што не застапува дел во конекција со актуелната ЦДУ, да речам лоби, мислам на Хајделберг, иницијатива да даде да ја фатиме таа патека на Германија во овие 10 години кои следуваат, таа модерна или нова Германија, без разлика кој ќе ја води како канцелар. Идејата беше од неодамна на управниот одбор кој што се одржува 4 пати годишно, ние сме како гости, представници на нивниот капитал тука во Скопје, да се основа совет за дигитална трансформација, едно тело кое што ќе има за цел или функцијата на тоа тело ќе биде да помогне во процесите на забрзување на дигиталната трансформација не само на Македонија, туку и на сите земји во Западен Балкан. Фази има неколку, ајде ќе издвојам 3. Првата фаза, господин Кордалов и покрај голем број, да речам, предлози, беше избран како соодветно решение, ми е чест што за прв пат гостувам со Кордалов, како експерт во делот на комуникацијските вештини и односот со јавноста, или ќе биде оној кој ќе помогне во процесот на интеграција на 3, или би рекол на таа трилатерала, од една страна ИКТ са компаниите, од друга страна невладините организации и од трета страна формалното и неформалното образование. Понатаму во втората фаза ќе имаме конекција со владите на земјите од Западен Балкан, тоа е многу важно, претпоставам и господин Кордалов има повеќе искуство од мене во тој поглед, во контекст на комуникацијата со владите, кога мислам владите, мислам на генерално, не мислам на во политичка конотација. И во третата фаза ќе биде процесот на апликација или вклученост на младиве или младите лица и населението во земји од Западен Балкан во делот на користење на ресурси од Европската унија или европските фондови, со особено тежиште од Сојузна Република Германија, токму да ги забрзаме овие процеси на дигитална трансформација. Би рекол, овој период јас го нарекувам често во писанијата пост-ковид, но се уште не е пост-ковид, некако сме во доба на ковид, трае,
со забавена динамика, но трае, некако не притисна, иако ќе се согласите, можеби грешам, човештвото до сега притискаше овие години наназад, особено ние притискавме како иноватори или како креатори на новите дигитални вештини, новите дигитални алатки и така, но пост-ковидов некако не притиска самиот систем нас. Сведоци сме во образование, сведоци сме во здравство, во банкарскиот сектор особено. И мислам дека нема враќање назад. Мора да научиме да бидеме подготвени на она што следува, да бидеме подготвени за секој можно сценарио. Ја споменавте Германија. Германија е земја која што е технолошки напредна. Германија е една од земјите 2 или 3 што се светски лидери. Во Европа е сигурно лидер во сите сегменти, на сите полиња. Колку Македонија има шанса да следи чекор со една таква голема земја, па макар и на микрониво како што е наша? Ние ако се навратиме наназад во историјата, јас не сум некој експерт по историја, но она што го знам од формалното училиште, или ајде вака би рекол, секоја малечка земја наназад во историјата мора да има стратешки партнер. Тоа било и во, ако милувате, и во југословенскиот систем, Југославија поголем брат. Да, морало да имаме некој стратешки партнер, дали се Соединените американски држави или не знам, источните земји. Така и денес Македонија, Северна Македонија мора да има стратешки партнер кој што ќе биде секогаш оној кој ќе ни ја покажува патеката. Сега тоа не е немање на самодоверба во граѓанство, ама еве, оваа последна година можеби сега психолози веќе ви дадат подобар одговор од мене. Ефектите од пандемијава ги гледаме во една макроекономска, ја викам, апатија и депресија. Сите сме незадоволни. Знаете како вели еден комичар, го читав пред некој ден, ако 70-80% од населението, можеби и поголем процент кажа сега, не знам, не се сеќавам, не ме фаќате за збор, е несреќно, не бива од тој систем. Ние сме владе апатија, владе депресија. Да, но владеат оние нечовечки особини. Но тука сме самите ние единки виновни. Не разбирате? И затоа, може би треба да не биде мотиватор германскава економија или германскиот модел. Тоа не е дека ние сме понизни или не знаеме, па може и да речеме дека не знаеме. Еве, не знаеме сами. И сега зошто тука дигитализацијата би била помошник во процесот на некои реформи во самата држава? Еве кај нас, ке се зјам, или во еве земете ја Босна, земете ја било која друга, Србија, од Западен Балкан. Корупцијата право. Значи, еден од, или ако се постави прашањето што е најголемиот бенефит во една држава е намалувањето на корупцијата. Само системите кои што се автоматизирани и дигитализирани не се коруптивни. Тоа е убавата ве. Сега викам, неубавата е жал што сите земји во Западен Балкан, вклучително и ние имаме проблеми со таа системска корупција. И го признаваме, ако ги прашате оние кои се активни чинители на системот, политичарите, истото ќе ви го одговарат. Сите имаме проблеми со системот. И сега виновници, да, треба да има, викам, не виновници, можеби, оние кои имаат одговорност врз себе, ама виновници сме самите ние единки, мислам. Не само што мислите, туку, барем ние присутните тука се согласуваме со вас и се надеваме дека ќе успееме да испратиме една силна порака. Кордалов, како да биде успешен во работата овој совет? Како да успешно да се спроведе неговата основна задача? Па, прво и основно на што го разговараме да биде отворен. Да биде достапен и да биде инклузивен. А искуствата ги има, искуствата ќе ги црпиме, како што спомена и професорот Наумовски, и од Германија, меѓутоа и сите европски и меѓународни како САД, искуства кои што се добри. Луѓе имаме, гледаме и во приватниот сектор, и во граѓанскиот сектор, и во државниот, медиумскиот сектор. Буквално секаде гледаме позитивни примери за борба со цел да се трансформираме дигитално, но да се трансформираме кон граѓаните. Мора да разбереме и ова, што досега го говореше професор Наумовски, дека за наше добро, за наша придобивка и искоренувањето и на корупцијата преку дигитализација, меѓутоа и нечекањето на редови. Мора да се разбере дека ако ние 2 сати денеска изгубиме, општејќи со администрацијата во непотребна бирократска процедура, тоа се 2 сати помалку со нашите деца и внуци. 2 сати помалку за себе во на крајот на гриштата за себе. На крајот на гриштата, нели? За како сакаме да го искористиме времето. И неспорно е дека секој има свој став и свој размислување, меѓутоа мора да разбереме дека непотребното оговлекување на работите на наша штета. Втората работа, статистиката бележи веќе 73.000 денари просечна плата во IT индустријата и сродните индустрии.
Значи, младите Тоа е луѓе... од помалите плати во таа индустрија. Средна, тоа е средна. Значи, има од, да речеме, 30-40 до 1000 евра. И сега, тоа е перспективата, сегашност и днината на младите луѓе. Втората работа, секој од нас познава многу млади луѓе, кои што работат на онлайн платформи, како што е Upwork, како што се други, кои што има возможува 500.000 и повеќе евра да заработат и да ги внесат од странски компании, легално значи, во Македонија, и тоа да биде најголемиот мотив зашто да останат тука. Бидејќи ако се иселат во друга земја, со тие пари не може да живеат удобно, а овде како млади луѓе, со тие финансиски средства живеат многу удобно. Значи, ова се само два практични примери што е дигитализација. Дигитализација е ова. И тоа ако го прикажеме, ако вклучиме огромен број на чинители, ако вклучиме огромен број на луѓе, како што и ние планот и веруваме во тоа, тогаш може навистина да зборуваме за нешто ново. Напор има на сите страни. Ајде да ги обединиме во интерес на граѓаните, во интерес на општествата, во интерес на целиот Западен Балкан, на крајот на гришата во интерес на Европа и светот. Бидејќи стабилен регион, значи стабилна Европа и стабилен свет. А во стабилниот регион би требало сите единки да бидат стабилни, за да регионот на крајот го даде, ја даде вкупната стабилност. Неколку пати ги споменавте повозрастните генерации и помладите генерации. Сега две прашања во едно. Колкав е јазот меѓу дигитално обучените повозрастни луѓе и помладите луѓе, и подпрашањето или вториот дел од прашањето е колку младите луѓе се свесни и подготвени да пловат во современите води? Па, една работа. Прво, согласно бројките на новиот попис, мислам дека ќе достигнеме екстремно високо ниво на интернет корисници во земјава. Значи, ако до вчера беа бројките 70-80%, сега мислам дека бројките ќе бидат многу повисоки. Така што, повеќе не мислам дека можеме да зборуваме на јас во користењето на интернетот од страна на генерациите, туку на јас на начинот на кој што секоја генерација го користи, но тоа е добро и тоа е потребно, бидејќи секоја генерација создава своји навики, своји правила, своја потребна вредност на интернетот и така натаму. Она што треба да не спојува е дигиталната писменост. Тоа значи како правилно го искористиме интернетот. Или, со други зборови, не колку само, туку пред се како го користиме интернетот, ние, а особено младите и особено децата. Бидејќи вие може на интернет да седите со часови и да сработите и домашна задача, и проект, и да учите, а може да седите буквално половина час и да не направите ништо, или пак да погледнете содржина која што на тој детски развој ќе влие погрешно. Така што мора да разбереме дека иднината и сегашноста на крајот нешто се дигитални, особено за младите генерации. Бидејќи тие се раѓаат, живеат, функционираат со интернет технологиите. Ако сакаме да го подобриме животот, ако сакаме да ги промениме процесите, ако сакаме да вложиме, да тие не се мачат како дел од нас со 200, со 300 евра плата, туку веќе од самиот старт да почнат со 500, 1000 евра плата, бидејќи статистиката тоа го покажува, мора да вложуваме во тие вештини за младите. Должност ни е тоа да го правиме и тоа се обидуваме како еден вид на напори да ги обединиме сите овие работи кои се случуваат со цел да се постигне напредок, да се постигне дигитализација од интерес на граѓаните. Постојано сте присутен по нашите медиуми на разни трибини, разговори, емисии. Комуницирате ли со дел од помладата популација на тема колку практично дигиталното размислување или употребата за добро на дигиталната технологија го развива нивниот мозок? Ако говорите за младата генерација која што е родена со интернетот или родена со интернет технологиите, значи за нив интернетот е дел од секојдневието. Само кога ќе се случи нешто како ова што се случи претходниве 2 дена да се исклучи дел од интернет, се обраќаат конкретно на Facebook. Некој свичи од време на време и не тогаш се чувствува, особено кај нив, всушност како е без интернет. Ние сме генерации кои што живеа долги години, децении без интернет и можеме да го направиме балансот и на крајот се викаме се живееше претходно. Денеска генерациите млади со декади се базираат на интернет. На крајот и самите ние. Прво кога пребаруваш телефон не се јавуваш на 988, односно 188 подоцна, пребаруваш на Google, пребаруваш на Facebook, значи таму го бараш бројот. Замислите како има генерациите родени 2000-тите години и така натаму. Значи едноставно мора да направиме и да создадеме систем во кој што ќе се чувствуваат придобивките. Она што го велиме и 20 за добро. Значи како дигитална, тоа за добро се вика дигитална писменост. Како поминатото време на интернет, како да биде правилна дигитализација.
Како да биде правилен начин на користење во интерес на учење, работа, соработка, вмрежување со светот. Бидејќи знаете како? Ако над 90% користим интернет за да се слушаме со нашите роднини пријатели по светот, користим интернет за да пребаруваме, за да играме игрици, ама кога ќе дојде ред за да некоја услуга која што е од наш интерес аплицираме онлайн, дали е тоа извод од матично, дали е тоа апликација за субвенции, обична уплата на режиски сметки за дома. И тогаш правиме отпор. Всушност си правиме отпор на самите себе си. Ние си го одземаме времето, не правиме отпор на никој. Бидејќи банката или операторот на струја ќе ни ги земе парите. Дали ќе платиме на шалтер, дали ќе платиме онлайн, парите се тие. Додуше ќе заштедиме некој денар онлайн, бидејќи се помали провизиите. Меѓутоа, за операторот на струја се парите тие. За нас тоа се пола сат повеќе време. Пола сат повеќе време на одмор, што велите, еве, да не одиме за други работи. Половина надпревар е тоа, половина час, да. Половина час, точно. И помладите треба да знаат дека ние не само што живеевме во време без интернет, туку живеевме и во време со dial-up конекција, па чекавме по 15 минути да се вклучи интернетот и слично, и немаше интернет конекции на секаде низ Македонија. И мора да бираш дали ќе зборуваш на телефон или пак ќе ослободиш телефонската линија за да се приклучи на dial-up. Мојата керка која има 12 години пред некој време гледа фиксен телефон и вика, тато, што е ова? Со кругчето, со бројките, да. Професоре, што ќе им се порача на крајните консументи на ова дигитално општество и функцијата која ќе има советот? Дебата водите со господин Кордалов, спомена неколку пати, факторите кои што се важни или им заслужуваат внимание да ги обележиме. Тоа е што е бенефитот во контекст, кои фактори се главни како бенефитни од процесот на дигитална трансформација. Спомнавте време и заштеда. За таа заштеда како економска категорија, макроекономска, би ја споменал, заштеда и на факторот време. И заштеда и на самите, да речем, оптимализација на самите трошоци во компаниите. Вие, за да може сега да обавите одредена едукативна активност, еве ќе споменам во деноста каде работам, ви треба да запалите автомобил или не знам и така натам, за да обавите одредена традиционална едукативен момент. Додека онлайн моделот не мора да го менувате градот, дали ќе видите од Гевгелија или од Охрид, се едно, може да ја следите наставата која се случува во Скопје. Тоа е позитивната варијабла. Негативната варијабла секогаш ќе не достига конекцијата, емоцијата, човековиот однос. Значи, процесите на дигитализација во овој дел, каде ќе го заменат човековото комуницирање, треба да бидат внимателни во делот на внимателно трансформирање. Во младата генерација тоа не е проблем, како што и спомнавте пред малку, но по генерациите кои се во подминати години, во тој дел треба повнимателно, бидејќи таму отпорот и психологијата природна на отпор кон промени. На тоа родителите едноставно компјутерот го гледаат како бау, како нешто што е туѓо, како промени на дигитализација, треба навистина или да користат комуниколози кои се умешни да го искомуницираат тоа, или да користат психолози кои што се во контекст на минимизирање, би рекол, на отпорот кон таков вид на промени. Во дејностите во банкарскиот свет веќе сме можеби од таа гледна точка, како кажам, бидејќи од таа индустрија доаѓам, најран развој има таму. И она што е многу важно и за целата македонска макроекономија или за целиот развој, мене често ќе ме критикуваат во минатите периоди, кажуваш илузија, некои коментари се во контекст на ние ќе ја донесеме Германија тука. Да, можеме да ја донесеме, еве како метафора, или ние ќе ја донесеме западниот ноу-хау, ќе го трансферираме. Како? Само со развој и привлекување на нови компании во ИКТ со индустријата, информатичко-комуникацијската. И ако седнете да разговарате со нив, сме имале прилика, може да ме потврди господин Кордалов, во неговата комуникација се надевам има бројни контакти, каде тие кои се раководители и управители на тие компании говорат дека нема квалификувани кадри. И токму можеби ние како систем треба да го фокусираме вниманието, ако веќе не може да црпиме од овој аутпут на ресурси, говорам дипломци, завршени средношколци кои што се профилирани или не знам, магистри, така натаму, во други професии, можеби треба да ја фатиме работата денес, сега и одма, со реформи на дуално стручно образование, ама тоа јас го говорам од 13-та година. И овие повозрастни професори викаат, Синиша викаат, ќе помине тоа така како одреден период на тренд, нема да помине. Јас мислам дека треба да се задржиме токму на дуално стручно средно образование и да го надополниме со високо стручно образование. Чумони се 20 на универзитети кои што во секое место универзитет. Тоа е нешто што е болен процес
И може би имам некои несогласености, да речеме, со владиниве менаџери таму, кога ќе разговараме билатерално или во повеќе членове, официјално зборувам, кога ќе има некакви рестрикции за нови образовни установи отварањето. Со тоа не можеме да го реформираме системот. Вие ако дозволите повторно да биде процесот либерален за основање на нови, но кои што ќе бидат под юрисдикција и контрола на самите системи, тие ќе ги затворат оние кои не се квалитет. А вака ние стоиме сега со нешто што е диво градба и тоа стои така. И може би, еве, не се демонтирам, право време е да се вклучи во процесот на реформи зборувам од приватен, од предприемачки дел, не во јавните училишта, јавните се јавни и тука процесите на трансформација кои одат побавно, како што е претпоставам секаде, но во новиве процеси на отварање или основање или влијание со коморите, германската комора, американската комора и сите тие, македонската комора, нашиве комори, чинители кои што ќе ни подпомогнат во процесите, ние биеме веќе 7 години битката за профилирање на тоа дуално стручно, во средно, сега ја враќаме таа битка, инаку се боревме за високото образование, бидејќи од таму и потекнувам, преку банкарската индустрија. Мислам дека не е илузија носењето на метафора, се кажувам, Германија тука. Затоа што голем дел на компании основаат своји филиали, нема работници. Затоа имаме подигање, каже и Кордалов пред малку, на просечната цена. Мислам дека ја спомнавте околу 73. Само ако го трансформираме начинот, како во фудбал, еве, тука гледам неколку дресови од репрезентацијава, ме асоцира на таа уште една метафора за крај, ќе завршам. Во фудбалот вие создавате млади фудбалери, црпејќи ги од трета лига, или црпејќи ги од едни општински лиги, за да направите Пандев, или да направите, не знам, Елмас, или кој да е Барди. Исто и во образование. Сега вие треба да црпите од осмолетка, за да ставате во средна школа и вадите кадри кои што веднаш ќе работат, Костал, Дрексермајер, таа лоби германска групација која што 70% во тризовите. Кордалов, безбедна ли е дигитализацијата? И од економска гледна точка, многумина од повозрастите се состават дека тие, например, што ги споменавме, плаќања се небезбедни, дека може да се удри по џебот на граѓанинот, ако се пробијат тие кодови или што и да е, и од аспект на содржина. Значи, не постои општество, се враќаме векови наназад, кое што почнало на овој начин безбедно како денес. Доколку полицијата, структурите кои што се грижат за безбедноста, во нашево секојдневие не се грижат за неа, ние ќе живееме во небезбедно општество. Но бидејќи тие се грижат, и со превенција, и со казна на секој сторител на кривично дело, ние живееме во релативно или се подобро и се повеќе безбедно општество. Истото е во интернетот. Интернетот е нов простор, веќе не толку нов, но започнал како нов простор, кој што за жал предолго ни треба да разбереме дека мора да ги примениме истите правила и прописи како во секојдневието, во реалноста. И ако ја поставиме на тој начин работата, ќе разбереме дека тоа е необходно. Само една банка, например, за да ги зачува нашите податоци, за да ни овозможи лесен проток и информација за нашата сметка, начин на плаќање, онлайн плаќање, ангажира десетици и стотици луѓе на таа безбедност, цела и плюс приватни компании. Значи, едноставно, битката за безбедноста е голема работа и тука се вложува многу. И тоа е постојан процес. Факт е дека постои простор за било какви злоупотреби, но постои простор за злоупотреба и во секојдневниот живот. И тоа е таа битка. Ќе ми дозволите само уште една интересна поинта која што ја разговаравте претходно со професорот Номовски, че ние имаме само една дилема, еден избор. Или ќе ја донесеме Германија, Америка, Британија, Западот во Македонија, или нашите млади луѓе ќе продолжат да заминуваат таму. Значи, изборот е тој. Од нас како општество зависи дали ќе ги менуваме работите и како ќе ги менуваме. И затоа овој Совет за дигитална трансформација се обидува да ги обедини и приватниот, и граѓанскиот, и владиниот, и сите сектори кои што постојат и се борат и вложуваат, меѓутоа осамени, како поедини напори, да го променат општеството. Ајде да го направиме тоа заеднички и да ги помогнеме националните јавни институции, ако сакате владите, генерално, следните години во Западен Балкан со цел
ние сите како граѓани да живееме многу подобро.